Сметките на над 350.000 пензионери следниот месец ќе бидат зголемени за околу 3%. Точните пресметки во моментов ги прави ПИОМ и според првиот човек на институцијата, ќе се знаат до крајот на следната недела. Се чекаат официјалните податоци од државната статистика, но според познатата формула, 50% од просечната плата во првото полугодие и 50% од инфлацијата, во споредба со бројките од второто полугодие лани, покачувањето би било од 600 за најниските до 1500 денари за највисоките пензии. Најголем број пензионери земаат од 20 до 24.000 денари. Зголемувањето кај нив ќе биде до 750 денари. Најниските пензии ќе бидат повисоки за 600, а до 1200 денари на возрасните чии месечни примања се движат од 30 до нешто под 47.000 денари. Просечната пензија, која во јуни изнесувала 28.103 денари, ќе биде зголемена за 843 денари. Изминативе две години, од 2024 до 2026 година, со доаѓањето на ВМРО-ДПМНЕ на власт, пензиите линеарно се зголемија четири пати, два пати по 2500 и два по 1000 денари. Вкупно сите пензионери добија по 7000 денари покачување. Но сега од септември се враќа старото законско согласување, по позната формула. Ако се земат во предвид сегашните пензии, споредбата со регионот покажува дека највисоки просечни пензии се исплаќаат во Хрватска, околу 720 евра. Следна е Црна Гора, 560, Бугарија 540 евра, Србија 480, Македонија 457 евра, Албанија меѓу дното со 270 евра и Косово до 200 евра. Наташа Мерсовска, Сител телевизија.